Bill Haley and his Comets. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around 10 o'clock tonight. Put your glad rags on. Join me, hot. We'll have some fun when the clock strikes one. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock around the clock tonight. Pozdrav do svih slušatelji na Radio za slepi i za lica sa poprečena vizuelnost. Вие сте со Любиша Андоновски, ваша хостката емисија. Денес имам посебна чест и задоволство со мене да е господинот Благоја Сотировски Джагоре, трикратен шампион на Македонија во повоените години. Многу интересна личност, навистина долго време го посаков да го имам за гостин и еве, конечно е со нас. Имаме доволно време да поразговараме, имаме многу теми. Практично, ќе се вратиме во едно друго време, во послевојното време, почетоците на македонскиот шах. Се е тоа толку интересно и возбудливо, верувате, почитувани гледачи. Да го поздравам нашиот гостин, господинот Благоја Сотировски Джагоре. Добре дојдовте во нашата емисија. Имаме добра слушаност. Тоа е, значи, радио за слепи лица. Вие знаете, слепите лица многу сакаат шах. И верувам дека ќе имаат многу што да чујат едно долго време, едно давнешно време. Така да почнеме, како дојдовме да прво да прашам за ова Джагоре. Никош не сум знаел. Прво да благодарам за поканата. Посебно ме радувам што е тоа баш за слепи или оштетени видови, зашто и јас паѓам во тие во последно време. После полууспешна операција имам проблеми со видот. А и сумнали контакти и тука во Скопје со слепи играчи и во Америка. Дури во Америка сретнав и мајстори, шаховски мајстори. Па да, јас исто имам искуство во играта со слепи шаховски, ни се многу добри пријатели и секогаш интересно, нели? И е фасцинатно како тие така сложена игра успева да ја контролират. Баша, да се разбира, фасцинатно. Имаше еден, не знам дали е жив, Пајдаков. Не знам и јас. Тој беше шахиста. А може ако Сарковски, после кај тие бере кафе, ќе го прашаме. И бизнисмен беше, и донатор. Слепо, и донатор. Браво. Да, не знам, не сум го чул. Знам, само ме импресионира. Он дојдеше у шах клуб, дури со него не се ни знае, ама што ме слушал. А која е генерација човека? Кога се ме слушал како име? Па он ја 54-та беше актуелен. 55-та, не знам дали е се уште жив. Да, не може како во ваша генерација. Да, и после 30 години во една прилика зборував ја и он ми приде. Викам, вие данес сте Благоја Сотировски. Викам, јас сум откаде знае, по глас викам така, после 30 години. Браво, да, тие има после не верувачо. Не верувачо. Или со овој ши играв во Америка, играв во Америка. Ревизирав со него и тоа требаше да ме победи. Тешка партија сте? Тешка партија, како све гледа. Значи, ако се заноси човек да мисли дека ај, нема да види. Се мами, да? Тоа е, нема, башка. Една партија слепо, ја која бе активен шахиста, третиот на преденство на Македонија, Георгијевски Трајко, слепо во тема. Така да е, хендикеп е, меѓутоа, ако знае да игра. Да, човечкиот мозок, да, и тоа е. Да, разбира. Така е. Како ми дојде името? Ново гимназија. Дали го носите од војните години, од обетеш после војните години? Гимназија, од шести клас гимназија. Тоа му дојде, како му дојде. Трета година гимназија ли тоа дојде се? Нели први клас гимназија пет поделини? Не знам како било тоа. Да, значи втора година. Гимназија, не знам. 16 години, да? Да. Сите имиња. Сите ве момчиња добива некои прекари, така? Сите, покојни Жириновски, на Жириновски татко му,
mi beše školski, beše dosta poznata generacija i mnogo uspešna generacija. Žarnovski ni staje na site imenja. I nije ostanava imenjata. Do 90, ne? Do ne, umreva nozirom tija, su tije imenja. Sa sveta prekari, da? Sa prekari te ih znaja. Dobro. Много интересна е приказната за вашите почетници. Првият македонски майстор Павле биде професор познат. Не? Да. И вашата средба, вие сте били ученик на Йов, така ли? Вие сте родени 32 година. Помеѓу Корчној и Ивков. Корчној 31, Ивков 33, вие сте меѓу 20, значи практично иста генерација, да? Точно. Точно. И, ја почнав касно да играм шах, не знаев шах да играм. Бехме евакуирани од бомбардирањето, иначе роден сум кај паркингот на Holiday Inn. И бомба не падна у куќата, до жандармерија бехме. Се преселив 41 до 61 во кисела вода. Така да сум новомалец и киселоочанец. После во Карпуш, па сега сум у центар. А земјотресот кај ви затекна? Земјотресот ме затекна у Скопје. Во кој е мало, мислам, затоа што таму не беше исто. У Карпуш 1. У Карпуш 1? Карпуш 1, да. До милицијска станица. И што живеам јас денес? Да. Ја живеам на Ивана Ростивка, на милицијска станица. И бевме избегани у Велешко Равец. 40 фамилии од Скопје. И идевме у школу у Фојница, родното место на Коле Недоковски. Меѓутоа останав ја малку покасно таму. Ослободувањето го дочекав во селото. И памтам кога беше ослободувањето, кога дојде бригадата со Апостоловски, со генерал Темпо, со Ченто, Жерновски беше прибран и интелектуалци тој и прибрава да бидат у покретот. У селото и дојдов на месеци 10 дена пред завршување на школска година 46, 45 беше ослободувањето. И не може да се упишам, со интервенцији пристанава да ме упишат да полагам секој предмет. За да се запишете, треба предходно да полагате, за да може да се запишете? Да полагам тоа да ми биде мене школа. Е, тога имам највише учено у животот, тогаш и кога ти во Америка првпат, 69, денот ноќ ми бил за учење, затоа што од струката таму, ако не се равен на нив минимум, не бе. Не можеш да успееш, кај те отфрлат, да? Да, кај те отфрлат, кај те отфрлат. Мора да бидеш над нив, па да те ценат. Или да цели да те прифатат, да кажа да ги да те прифатат. И тоа знам, зававших ја трети клас гимназија, паднах по пеење. Морав да полагам пеење. Полагав пеење и запишав четврти клас. Четврти клас, кој знава што е шах. И на крај на годината, на четврти, Павле Бидев дојде со една голема демонстрациона табла. Тој беше, ја многу добро се знаев после со него, јак интелектуалец. Малку незгоден карактер, меѓутоа, тоа имаше и причини, зашто така беше. Тој беше он седми во Југославија. Седмиот е последниот. Пиц, Билмар. Она генерација е страшна право се. Генерација многу. И он дојде со демонстрационата табла. Да ќе ве учам денеска шах и кариера. На час по физкултура бувевме. И он за мен. А он за мен. А он ми некој предаваше што? Оле, ја знам дека и математика знал, и јазици знал, музика знал. Не знам што не знам. Исто најдобро домотворение, класичен гитар. Збодуваше руски, германски, француски, многу јак интелектуалец. И била ме рак шах, му викам на другарот, викам, ај ќе одем позади у купа, да ме не примати, ќе ја ме подмодни си. И викам,
sa skarabom se ovdje i ovaj bilje vikar, ti tamo crno vikar. Ono već je na krajnje četvrti klas. Kje ti stan dvojka pomoći fizkultura. Rekom, fizkultura ne je šak, jer ne znaš ništa je šak. Zabači gledate, peti klas, se spoji ženske i muške gimnazije u Cvetan Dimov, pozadnje akademije nauke. Ta gimnazija se razrušena, ta ne postoji. Odavno ne postoji. Molim? Odavno ne postoji. Da, razrušena. I tamo počela da igra šakov, ja mu je drugar i pokasni. Krstev, Vanov, Apostolov, Žernovski. Tija što bila od Bunjakovac. Znači, djeca ima obogati roditelji. Ima prilike i šta je da uče to od njih. Ja poteknijam od familije tatko mi kamenorezac. Znači, inače, izvanredan majstor. On je ima pravilno od 30. do 32. godine. Italijanska ambasada, to sve što je klesano. Zda nije to što je od centra na Skopje, kao što je centra na Skopje? Uvano. Da. Znam neka tatko mi priča, što je mnogo pošten čovjek, im plakal 100 dinara dnevno, sve koji den, na dobri majstor. I to je robotaš, on. Koji zna, je šah. Čovjek od dođe 22. godine od selo u Skopje, da je naš borba za opstanak. Da. Kakvi? Kakav šah, kakvi sport. To trebalo neko je baš slučajno, neko je nastan da se sluči nešto posebno. Se sluči posebno. Se sluči posebno. I kaj še igrao, kaj še živio u Kisela voda, imao je mnogo dobar pokojni drugar. To imaše šah, tatko mu Merak imaše šah i igra. Oj, od Sofija mu donese šah. Garnitura. Garnitura u Bova, u Duvode stoja. I znam koga je vadaše da igra i svega šta si podlažuje. Tatko mi moj koja je bil u Sremska Mitrovica u zatvoru, igrali su Moša Pijade, remizirali su Bidev, remizirali su Poljakov, a nemaše vrske. Vrska nemaše. Dete on nego bio še za šah, uopšte. I mene mi dojde, brat mi beše 48. godina. U bolnici, skrši noga od futbol, inače vojnik veše. I mu došla knjiga o Ozren Reku iz prvi deva. Završili ste ili što? Ne, ne. O te on imaš pisa za konačni cijel osnovne šeo? Uzmenik šaka. A, uzmenik šaka. Uzmenik šaka, Ozren Reku iz prvi deva. I ja vidio neko, jednostavno je upiv. Ginaočih, on je Kostićeva minijatura, Legalov, Matija, Cire Triković ima. I malo, gdje iz potreba. A moj Bogu je važno prva ta knjiga što kad se pročita Šekovska. Da ga prilađe mi malije, da ga nema je magijem sa prva ta knjiga, to da nema da čitate, da? Ne magijem se. Obično je tako, da? Tako mi ne mi naši da igram. Šah, ja je kaj djelovska dao za to. Šah ne mafija. Napravi fo. Karton. Kao džepni šakovi, s obuckanjem. Aha, tako. Figurite za obuckanjem. Da, s figurite. I s obaterije pod Jorgan. Varijanti si prav, što mi odgovara, tako, gdje primenio. I jedan den, sveke igram, go znaješ verovatno ti to i se osrednam, Nikolovski se rikaše, doktor, oftalmolog, veše. Otidov u Rabotnički, klub od na Rabotnički, do Katolička crkva veše, i on se rekao, ne rab, pošto malo ga tepam site. Kad dojdeo sam nego da igram ja, ne naprej partali, ama ja tije varijanti ne igrao u knjiga da še mnogo prosti, ali ja ne igrao. Tako da. A Božiga Ohtorija da mi pišu ova Ohtorada knjiga? Ne, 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 to ne, to je mnogo prosta. Pa dobro, šta te mnogo... E4, E5, dama H5. Aha, to je. G6, dama E5, dama H8. Da, i ja vikam, daj da se povlećam, vikam, ja ne sam vikam za šakova, vikam, treba da učem, ja učim. I to me zaintrigira. To me zaintrigira i u klas. U klas napravila, znam neko je prvenstvo, povozrasnete, ja ne znam šta biram ušte. To je
Peti glas ne znaju šarmiran. Peti glas naučio. Na kraju, na peti glas, počnem dirom. To je bilo kao prva godina srednja, tako li? Na 15 godina bi bilo to, ili? 15, da. 15, peti glas dirom. Prva godina srednja. Ja znam vtoru kategoriju, bil, bo trebalo zalješiti. Što veše treći u Makedoniji. Kako rekao ste? Za? Za Viktor Zaljevski. Zaljevski ne znam. Biljev, Poljakov, Zaljevski, Ajdinov. Siste, drugi Biljev je, mi kaže ovoj Tabakovski, neka majka mu bila, neko, da li Rusinka, da li nešto drugo, ne Makedona čista. Ima i drugi koreni, da? Da. Drugi koreni. E, ti je uglavnom igrava. I Kazakova jedna Rusinka imaše žena. Kazakova, gospodin Kazakova, beše vam mnogo glavu kad pozdrav se jave v dete i ja stignem da je zapoznan, igraše za nekoj klub jedna partija, kralje, sam ja vidio. Ne se sjećam, ali vas sjećam da kad beše mnogo vozrasna i tako ide, kad sakraše šak u kesetni. Da, tako. Samo šak je interesio. Šak i ovdje peče to nekakve zaspije na tablata, zašto beše mnogo vozrasna, mora si igraše, fino. Da, dobro igraše, dobro igraše. Dobro igraš. Tako na godinu od PSV je vidio na nja. Jedno pitanje, ne znam za koje ekipa igraš, ja igram za FC PSP, to je već mnogo malo, ja na sedunde straighta, nekada sedne četvrta, toga što mi je... Za granitel igraš? Ona, ta može biti ova za granitel, da. Da, za granitel igraš. Da, da. Dobro, da, a ovi drugi velikovi, sve što mi kažete, ja su Pavle Bidov, su bilo neka partija, drugi te neki poznali nikaj, ne? Ne, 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 su bi sretno. Jeste po uzrasne, vas, znači, moj odkaz pogotovo, iskočio Krstev, Ognjanov. A Krstev, to je Krum Krstev? Krum Krstev, da. U klupa se me zajedno. Su Krum Krstev? Da. A, da. U klupa se... Krum Krstev je, na primjer, 3-4 partije odigrano turnirski, a i vikend je ono sve. Samo se odgleda mnogo odavno, ono mlato. Najljesen igrač mi više mene, ono. 7,5 umgleda na turnir. 7,5. On biše napaljač. Napaljač, tako ste na dur, što mi kao to. Ja mu napaljač, ja mu znaju leko. Leko, da. Ja kivo napadam nego i slabo se braneš. I redovno mu pobedi, na site prvenstvo. To je iskočio mnogo jaka generacija. Svoje meni je šar tu gimnazijalec, to je. Stanah mi prvaci na Makedoniji. Ekip. Kao gimnazijalec, ekip mi da. Posle predao me u šahtu student, uformirano. Kao šahtu student bio me mnogo uspešni na jugoslovenski plan. E koje bi še opostavata rečeno? Opostavata, šahtu student već igrao me od naše tamo gimnazije što bila. Krum Krstev, Vojislav Ognjanov, ja igrao, Oliver Nikolovski, Martinovski. Evgenije Martinovski. Posle se priključio... To ste pet duši, mislite ste da je to bio. Da. Toško Bojeđev je kompozitor, ako ne priko? Molim? Toško Bojeđev je bilo še... Šohisto veš? A što biš kompozitor? Ne, to što bi Bojeđev mi balja neko mene svar. Lekar ti je ovo što je kompozitor od njesta. Ja mislim da li je prvo može biti. To je drugo. A, dvije, dobro. Samo se se opad na jedna te brzine. Toško Bojeđev beše šohista i beše konzul u Kanada, pa beše negdje ambasador. Na kraju u Beliju, ali kada završi, tamo počinja. Igraše šah, jedan slučaj ime koje igra me u Verudela, to je svoj ime vtoro mesto. Verudela Fula, da? Da, na ekip, na kup maršala Tita. I on igraše sa Tereza Štardar, ako se čuhta ne zna. Sam spušao da je svoj... Kaj je jaka šahiskinja. I Toško, veže, Toško Bubar govi ga meni je nego. Toško igra se crveni, od nego vatra iskača. I vika meni ovaj gubi. Gubi jedno vreme. Prelje u napad i dojde u bolja pozicija i stanam si izdiš. Ah, nemoj kada še vika od šahova. Čisto zaradi sveta, pa ne znam da gubi od žene, ne? Da, od žena, to je še čudo, ono je še jaka. Da, da. Pa i Toško igra še jako. Toško igra še, vidio Markovski, na Venko Markovski sinom. To je še
Isto je jak i još... Sve sam slušao to za želog, gdje sam ih zapoznal, nikada ti je nije, da. Skrube krste, krum krste, da. I Kiro Danov, ako je tu kao negdje ta generacija isto tako, Kiro Danov, Kiro Danov, Kiro Danov, Kiro Danov, ide 51 godina u Ohrid, igraše, 52, 53 igraše, 54 igraše, na Svite prvenstva, da? Na Svite prvenstva igraše, go sakaže Šako, brat mu nego Duško Danov, beše politička ličnost i organizator u Šako će se odrešiti. To je, vidi, Tito se pojavi, so šahovska tabla. Imaš jedna takva fotografija, kao što ona je sa šahovom. I sve kancelarije imaš je taj, šahov je mnogo popularan. Mnogo popularan. Znači, privilegirani smo bili nije dove, za razlika. Pa jeste imali šahovski dom, ne li? Evo Skopje, koliko godini nema se šahovski dom, a to baš imalo, Ungo i to. Kako ste, katolička crkva, potovo centar na grada od... Centar na Gunca Delča. Gunca Delča Deska, to je Maksim Burk ili... Da, ide podržava, a i šak, deš je interesan šak. Znači, prestiž bilo da znaješ šak da igraš i ona i da... Prestiž, ljudi, ja priznam kao Gjučev od milicija za prvenstvo na Jugoslavija. Ovo ja, čao šite. Da. Oti oni si baš trebili među sebe, tako? Pa znači da po podgotveni, da? Da, podgotveni, znam ja i držav predavanja. Imao nekoj beneficiji, milicija me pozdravujeva. Pa da, vi jeste bila... Eto, beneficija... Tako se ono je gratar, ili kaj, da. Kaj što... Da, malo nešto, Skopje, Skopje veše... Za vreme zemljata se odreše 180.000, mislim. 60 veše za vreme bivše Jugoslavije. Da. Malo grad veše. Sve se pati po ovaj kaj možete. To je na korzu, ako iskočiš od plošta do željezička stanica, kje kadaš najmoj oko jednog 500 puta zdravo. Tako. I dobro, svega, slušaj da se vratim na malo potne šakov. Malo bilo rastojenije to, od vreme to koja ste naučili da igrate šak, prva godina srednja ili peti klas, tako što veli gde vi je, do prvata titula u seniorskoj prvenstvu. Prvata titula, mladinsko prvenstvo. 50. godina na Šapka igrao u mladinsko prvenstvo i osvojim to je prvo mesto ja. Igrava Ognjanov, igraše Krstev, igraše Mitecki, Panovski. Igrava mladinci. Tako, i tamo pobediš? Da, tamo pobediš. I otidom na prvenstvo na Jugoslavije, po Kotor. E, tamo bih šestni. Mnogo jak smo stali. Posle stanova grupa od tija učesnici Čirić, Vukčević, Đurašević, Bogdanović i sve jaki igrači stanova da su to. Znam ja iskočim šesti i Krum Krstov igraše, zašao posljedan bešlom. I to je između njegove i mene imaše diferencije već u kvalitet. Ja ga shvatio šaku, poseriozno i studiozno privadio. Ko se vratio no, od tamo, prvenstvo na Makedoniji napreše, 51. Baš ovo vreme nekada. Najsrednji, da? Septembra, jesem preše. Jesem, vidio prvo ovaj crven krst. Pa to je tukaj mnogo blizu, sušnost. Nije sve da je džambas, ne li se zagovorili na ovaj razgovor. Da, crven krst, imaše, vidio ga znam, milje figuraše. Bide figuraše i ja mogu zema prvenstvo. Znači, šah se uči brzo ako ovo sakaš. Šah ne se zaboda, a nikogaš. Nikogaš. Ima botvenik, ima reći na šahu da teško da ga naučiš, a ako ga naučiš ne možeš da ga razlučiš. To što neko bi kad znaš, to će ga voziš ili da plivaš i tako na temu, ali dobro da ga naučiš. Da, dobro. Vi je što ste bili pod jogom pa ste gledali sa takvi metnati figuri, to kažu vam dugo. I rešava problemi u gimnazija, već ko je u sedmi klas gimnazija, sedmi i osmi klas, dva pati osvojiš prvo mesto Jugoslavija na šakovski glasnik i godišnja pretplata mi dava. Ovi je što se problemite? Problemi, da, problemi. Rešava problemi. Svega se sjetim za moment, kako da rečeme Vidmar, Milan Vidmar, koga je došao do prvata knjiga, isto nemao šah, isto nešto pravio tamo. I
прочитал две три книги, татко му кога видел дека е сериозно, му ги фрлил книгите, му ги фрлил во каминат, он му подобро се тира. Ама вика, Витбер касно беше веќе. Кото касно вика ги фрли, ја беше влегов. Влезе, вика, се наблегов, ја во тоа, вика, знае, вика, вика, ќе одам сута, ќе ме следи понатаму. Така да тоа е малку ми дојде на една паралела, да. Ја ги рав кратко, мислам, 58 посна, 50 беше младечки првак. Кратко време, меѓутоа е интензивно. Интер, 51 без сениорски првак. 53 бе пак првак, 54 пак првак. Речи си хетрик, само 52 не сте биле, само 53. Три пати во 4 години, три пати сте биле шампион. Имаше некои големи неправди ми направила. И у знак на протест прекинат од играм на поединачни панаш. Големи неправди што никој не би ги преволел. А тоа зависеше од тоа што тие шеховските така речени работници што се постои за суди и така натаму, да? Ме контуваќирала два пати која заставицата не ми паднала. Па што тие, тогаш било требало да се направи конструкција, нели? Да речеме, паднала стрелка кога тоа нема, види. И се треба се направи. 53, ја 53 година у Охрид се прошетав. Да. Значи толку супер ремефте, да? Толку супер ремефте. Се прошета. Три реми, од кои две ти ги поклони. На крај, кога веќе било готово? Само Борче Илиевски, Миримизина, почнат. Борче, другите ги добив сите. И со Мартиновски, останав до крај. Неговата смрт, пријател се на него, кој да неправди ми направива. Три пати ме прорак, ми ти еднаш не ме пратива на турнирите што требаше да играм. А тоа е старошне, ама тоа се имало, тоа и понад и покасно имало, да. И тогаш имало тие некои луѓе кои што некаква политика воле, не што имало. Политика. Некаква тоа што Сацо Мажоре да играм, Ула Специја и у Богна Редис. Тоа се во Италија, каде? Богна Редис у Англија. Тартакова играше на тој турнир. Тартакова, да? Да. Тартакова, ја требаше да играм. Ама и тогаш било времето, се млад, тоа, силен. Тоа и се тука види потекле крилјата и се после... А видиш, ова не знам дали знаеш ти за тој случај у Охрид. Предходно имаш ја, може не треба да го кажам, да... Вие може да се си кажете, ова ќе си остане во македонската шаховска историја и дека... Зашто ти ето, зашто? Ако било што било, тоа е редка, може да се... Мартиновски. Со Мартиновски имам тотално добина позиција. И ми дојдува делегација наши. Вика, предајам ја да добиеме кандидат мајстор, нема фа кандидат мајстор, да добиеме кандидат мајстор. Прво он ми рече, што ќе ти го поема, да ми го страна од тоја, предајам да ја викам, тоа клише имам. И ќе паднеш во цедно, ќе превидиш. Сега ви кажуваат како да го направите тоа, да го наместите тоа. Да, да, да. И не, утринта татко му негов, шахиста беше, он математика не предаваше, он не можеше да свати тоа. И вика, ну, Джагур, вика, како си могло ово да изгубиш? Па викам да му кажам, да не му кажам, да. Па викам, па ќе му кажам. И му викам, па викам, добро, ја му е предавав партијата да стана кандидат мајстор. Мој Буцко то да уради, не му беше свати, он беше добар шахиста. Играше и на Пренесо Македонија. И неправда, у Охрид 53 година, играм со него и тотално изгубен, ако да навед на главата. Едно време му текна, 41 потез пројде, судија ни е записивал потеза. И Пашко, комшија беше на него прв, куќа до куќа да идеја. Пашко Франиц, или? Молим? Пашко Франиц, така? Пашко Франиц. И взема формулар, контумација и ги разпри фигурите. Да, он беше, он правеше и јас кога сум играл таму 70-те години, кога сум правеше, правеше разни нечести работи. Да. И отидовме на вечер, покон и најденав професор на технички што беше, хотел Дримја негов проект. Он беше и Гавриловски, еден охриженец у турнирскиот одбор. Ја му викам, зашто ме контумацира, викам, мене заставица не ми ни падната.
Ima uvijekad na nego li kada, pa što uvijekad, čekaj, kako može da okud, da ti da si. Uvijekad, nije zapisiva potres. Hajde idem u salata, salata si stoji. Minut i pol. Da. Da se zavlači, pa ti ja to imam. Ali kad ne bi se sjetilo onda da napiše 39 i 40. Kada bi se pratan taj Paško Franić? Tuka već on, tuka živeš. Tuka živeš. Tuka živeš. Posle u znak na pomirovanje mi stana što kum na svodba. Tako je, kažu. Dobro. Posle drugom ja primjer brodo. Od ovije sve što se od vaše organizacije, okolo vaše organizacije, znači ga spomenuo na Krum Krstev, koji što igraše dolgi godine, Kira Danov, da, sve kaže se nego su se strekli Antur i jas. Panov, kažete, Vasil Panov, Pomlav, da je isto više diplomat, da, ne se da strekli na primjer u životu. I posle dalje generacije, ta na Jovan Sofrenski, koji što je Pomlav, ne, ne, Sofrenski je 35. rode, malo Pomlav od vas. Da. U gimnaziju, sve znam, ja sam nego u gimnaziju. Znači, vi ako ste bili četvrta godina matura, to je prva godina, da rečeme, tri godine rastojanje, tako? Da. I, ama on veke, da rečeme... On igraše. On, e, veke, stanula sigan, on kako mlad isto. I što ja go kažem te, go student, go postavate, on verojatno odmah došao i on go student, tako što mlad se porasno. Tako da, porasno, da. I posle vaša ta ekipa se zasvila za tije kupovina Maršal Tito, koji što se održavali. Da, imamo i aktivno. Jak ti, stvarno, dva putine napravila na Meštarika, gore, Maribor, ja te obraša Ljubljana, 4-0 ili ogrom tamo. Koliko im trebalo, da? Da, toliko mi je prvo i nivo zelo mesto, da. Prvo to mesto nivo zelo. Znam, Ječe Slavkovljevac, veće predsadno na izvršni stole na Hrvatska, on mi predaje pehar za vtorno mesto. Da. To ne se zaborava, ne li, tije takvi da, momenti, ne, ne tije sportski nastani, tije da, sportski uspesi za cel život. Drugi smišljam jedno, prikazam negdje ste imali neko ekipno prvorujenje, može li baš tamo smo trebali da vidite na kup na Maršal Tito ili nešto, nedostasuvali neko iz sredstva. I sad vi ste igrali karti u nekoj društvo, tamo ste zarabotili na karti, na pokena, nekakva igra, da, ne na karti i možemo da se ostvari patovanje. Pa neka mi ima. Dobro, ja bih, da rečem kao jedna vrsta donator. Dudi imaš slučaj jedan, koji što ne je dobro za mladite generacije, samo što kisti da se opasni kada deli. I ko igra me u Kraljevo, ekipno prvenstveno Jugoslavije, ne kuponite, mi vika, Sofra mi vika, znaš što, vika, kuponite ga izgubili ovi ja. Mi dava kuponi za... Za hrana, zašto? Za hrana. Imam besite kuponi. Yeah. I vika, moji zema ne sada vidite, kuponite. Koje je zema, kaj se kuponi, site kuponi za cijel tim. Imam taj, ja to je jev, imam memorija, strašna. Malo koliko mladna se otrpka, znam, mi čitam, vikam daj kira me, i mi zemav bonovite, i mimite bonovite, i zemav. Tu se ide. I mi podališ na ujednašnje. A eto, nešto imaš, znam da ga nešto. Da. Sigurno je anegdoti, to je neko drugo vreme, posle vojnata privilegiran šahar, znači dobar tretman ima u opštestvo. Dobro, dobar tretman. Kaj god ide, meni je po gradu i predstavljala na gradu, to obavezno ne očekuo. I u štampa se... Pokrijeno se, evo pečeta, potom je Ristaničarski na makedonska televizija, komentiraš i tako na tamo. Jeste gledate li neko žvaka na kompjuter, nešto nastane, što se slučuva? Da. Znači, ne li, zato što ima i... Ima, da, ima sve, ima. E, do vreme, tablet predredno. Ima 6 godini, tablet zemav i djavo me natrlo, zemam što se rika. Do 3 sat, do 4 sat noće igra fonija kategorije. Dojdov se povrativ u šahot, pa dojdov i do 8, 9 kategorije da i tepam. Vidite, šahot je... Šahot ne se zaborava. Ne se zaborava i to je strast za cijel život.
И сега ако уште се оглушаја, за сте добри и сакате да играте со цел свет, може да играте брзопотезни партии, рапид партии, какви сакате партии? Брзопотезни за... малку потешко, не? Добро, сега веќе сте возрастени, да речеме, да. На пол сат, на 15, со 5, да, да. Рапид темпо. Да. Како се рече, сам кога отидох ја 69-та во Америка, мене ме однесе Лорец Игелбергер во Америка, жена ми беше тумас из Македонија за економска помоќ, и дојда дома и ми вика, што работиш? И јас сум шумарски инженер, ама гидам за фирма, не работам, немам работа. Е па што ќе бидеш, кидам во Австралија, си мислил и за Америка, е во ствари ги наведов нив. Да, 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 вешто баш така, да, да, да. Да, да, и мене ме чекаш у Нью Йорк грин карта, што е многу редко. Редко, да, таа треба да се, да. Колку години беа таму? Таму играфте каде? Некој клуб исто во Америка, не ли? Таму играф ја сеја ги лига, па што е, дека шах не се заборава. И овој, главниот од таа екипа што беше, што дојдава четворица у Македонија за помош економска, он ми вика, мене ќе се зачлени, те зачлени, вика, у шах клуб Кавабланка, у Вашингтон, вика, многу јак клуб е. Таму имаше студенти од Куба, од Аргентина, од Иран, таму јак шарпаши клуб. И зацелив таму ја играв на првенство и победив на тоа првенство. Знам, имаше аргентинци многу јаки. Многу ми е криво што ги немам тие партии. Е, тоа е што. Штета што нема е ваша партија, не сум видел ни една ваша партија. Толку ми е криво. И не само тоа, него вие сте трикоти првач на Македонија, се да нема запис. Нема тоа нешто поплавата ли ги однесе, земјотесот ги испозагубила. Понесов ја со мене во Америка, прв пат кога отидов, понесов. Не ги вратив. Останаа таму, партија? Да, останаа партија. И после кој играв, од 85-та до 90-та пак бе во Америка, играв, многу квалитетни партии имав и тие ми останава. Имам некои партии, баш ги гледав на Казимане да ги гледам. Една 75-та тука, екетно пренесо на Югославија, со мајстор Трајковиќ, партија имам таја, со ирански мајстори некои играв таму, јаки тук не бил, Кава не играше. Лубаш Кавалек, Чукат? Да, Лубаш Кавалек. Лубаш Кавалек играше за репрезентација на Америка втора табла на Олимпијадата на 72-а. А вие 72-а може би не сте биле у Македонија? Баш у 72-а бях во Америка. А 72-а беше Словската Олимпијада? 71-а ја победих на отворено првенство на Вашингтон. Кај што играл Кавалек? 600, да. Он Словка за првата партија, другата Реми и у напушти турнир. Што не е баш спортски, да. Страму беше. А страму беше. А втора табла играше на Олимпијадата Скопска 72-а после Браун. И, например, ја се бев дете, ама многу живо се, ја го помна мечот помеѓу Југославија и Соединените Американски држави. Григорич играше на прва табла токму со Кавалек. Една денови партија. Ама играше. Ово е отстап. Ама Вашингтон живееше и се навјаше, кај него дома идеше. Ама опишуваше за Вашингтон пост, па после го смени. Пишуваше колумни таму, шаховски. За вашето дом по... Кавалек? За вашето дом по... Да. И... Ја победив на тој турнир Истен Опен, за Велеген. 600 души игра. И тоа ми беше стало да добијам заради овој Американец. Ага. И тројца делев мене. Прво место и да имам бољи систем по тој. Поинјувијат систем, а таму нели во Америка обично не, победникот взима се, нели winners takes it all. Не ми дадо, ја не знам зашто, и викам кај пехато. И тој едниот вика, парите кај ќе викам, и ја викам прво парите. Велика гуф, и се викаше там, некој мајстор беше. Викам, јас сум победник, викам, треба и пехари пари да земам. И земам пари, поише ми го све ово што сум взимал у Македонија, в турнири. Да, да, да. Да, јер... Имаше да се играш на тој сериозниот турнир, 25 долара беше уписни на 71-а големи пари. Да, за стежбувам внимание. И тоа се денеше тој фонд. Не заборавни спомени, Шаховски... А, не заборавни. После играв за екип на потенцијал таму,
Odlično. Poslije je jaka liža. I su stranci, obično ga. Znam su jedan Iranec, tije se kaninja iz Irancite. Uše što ne proglači inženjer večere. Ima še su njega tajfa. Koga pobedi. Me držeše do 1,5 sat noće. Da analizirate ili što? Da. Ja nastavljam sa so drugim. On kad dođe, a ako igra fova, ako igra fova, on ima še vremena, ne može še da go... Da go najde, da go najde, da. I to je interesno, šakav to je fenomen, ne li, ljudje to odlično se razbira, to cel svet ima, to je medium kaj što se razbira, što kao muzika to, ne li, ne mora da ima jezična barijera, može nešto. Inače, dođe zve, koja prekinam šak, znam jednaš podiva, ide na svoj jedan drugar, na Moravica. Kaj je to? Čekam, to je u Njivano. I jedan sedno, valjda učitelj mi reče, i samo Gimenja. Gimenja igračite, i ja mu nikam na ovoj drugoj rokovi, to nam gledaj, svi ga mu gledaj, kako ti mu napravam sve na ovoj. I ja pokažem ovaj nek glup potes, bez vrska, i gledam, zašto ne igraš ti ovo, ali gledam ti ovo. On me pogleda ovako, ako ti mnogo znaš, sedi kada igraš. I kam dobro, on ne vidim, sedam od smo duši. I kam dobro, sedna fja, ama ja ne igram džavelik. I kam ja u pari ne igram, sam se zakljelo, pari šak ne igram. E, ne može. I kam ko šta pije, društvo, i kam ko šta pije. Ko vidio, fja nema pojem. Sedna fja igram i igram. To mu odbijem, odgumim. Mrdam potezi, a mogu držam na udjeca, tačno da ne može da mrne. I jedno vreme mu dam šah, a u stvari mat. Ja mu igam šah. I on gleda, ej, vikam, mat! Mat! Da, da. I on im vika, no vije na albanski vika, a ovo i njeni vide neka je mat, vika. Ovo slučajno mu se pogodi, da? Da, slučajno mu se pogodi. A mogu igra, bez vrška igra, B3, G3, a ono držiš na ulicu. Ali nema pod kontrole sve. Pod kontrola sve. I krajamo još jedno. Vikam, ja imam autobus, vikam ti joj ispušnam. Ima i drugi autobus, gdje se ja sveta da moje pogodine. Da. Vikam, ajde, a moj si Gristov, nema gdje igraš mnogo dugačko. Gristov na brzina. Ajmo još jedno, ajmo još jedno. I mi dođe vreme da si odam na svoj drugar. I vikam, slušaj, kurva za drugo, vikam, su mene 100 partije, igraš, vikam, ti ki izgubiš, vikam, 100 partije. Zašto? Vikam, ja sam 3 put prvak Makedonije bio. Ti si prvak Makedonije, sedi, si šta ćeš da jedeš? Autobus, vika, ima autobus, sedi. Sve ka sredi. I ja ne bih, sve se sredi. Isti slučaj, imam, 51. godina, detište, 18 godina. Дента заврши првенството и идам у Неготино кај Пане Станински дочека ти. Пане Станински на само се го слушав како играше на првенство, баш на првенство на Македонија играше и ги дали сега симултан кога играш у Неготино, викам добро, кога? У недела. И беше сабота. А имаше возле Скопје Битола, Скопје Гергелија. Тоа беше, да? Ја еден воз за Битола шиде, тој го фатех, се сипна в Увелес. Почела да врне и под една стреја застанав, ово ми е интересен случай. Застанав под стреја и слушам, шах, шах, ај ја икам добре, 2 саата имам ја време, за друга воз да дочекам. Влегов внутре и шах игра еден капетан и ги реди као овој. Следеќи. Рекам, ајде дигнемо. Одигнемо ја една партија. Добро играше. Добро. Беше прво каде може. Беше на година за едно веќе играме уште, да? Како играме? На година, викам, треба да играме, викам, а гос чекам. И викам, симултанка треба да играме. Кој си ти, викам? А ја дента заврши првенството. Само што старав се прва кама ќе дојде. Ја дојде и скочи, а ја дојде. Викам, јас сам со тираши.
Tiša, upadna lesna naša. To je, i ni lanco nema da zavoram. To ti je šako, ja znam, u Washington mnogo beneficija imam, što upoznam luge, intelektualci sve. Šak, Ramazin, teško igra. Da, kulturna igra pa. Da, kulturna igra. I, blagodajenja, šako, upoznam. Vi se otvorio vrati, razni za, za vaša to struka. To je. Hortikultura, da svetski stručnjak i tako da. Ok, treba ušte jedna emisija, to je neka druga stručna emisija kada što te govorite za hortikultura. Ne, vidimo, hortikultura, ako neko ima zasluge, to je glupo za sebe da pričam. Ne, ne, ako za, ste dobro. Da, međutim, novu novost donesu je od Amerike, koje što ne, ne za Makedonija, nego za Balkan i za deo od Evropa. Novi sistemi na proizvodstvo, vidovi novi, ono što gledaš ti cijel japanski javori, crveni javori, to ne postoje u Makedoniji. Ne postoje? Ne, ja ga donesam se zumeći druga godina, 125 po spisaku vidovi, nepoznati za naši prilike. Posle sistemi za pošumovanje u Finjska, Befna, specijalizacija, od tamo što se pošumovaše, što je pošumljeno, to je pošumljeno. To je pošumljeno, Lazo Kovičevski beše kao pokrovitelj na ta reakcija i ne smeješ nikoj da mu reče ništa. Proizvode me samo u Komunavec, 14,5 miliona sadnici proizvode me nije. 5,5 miliona na japanski način. Najsovremen način. E, znam, uvezav jedna mašina, 180.000 marki veša. Zarđena je, gledam, komunalna stajna, ne koristila. Zarđela me u ovom ljubim, ne koristila. To ti je. To, sistemi za proizvodstvo, moderni sistem. Jedno vreme je toliko jaki da dovaljava od Zagreba, od Novi Sad, Belgija, od Sofija, na vežbi. Da vidite kako je što je da naučite. Kako je. Ovi butari, grlaži na, na solu. Znam, dojde, se donesi ti četvrta, mi donese paket od njegovi proizvodi. Uzo, vina i tako na tako. On, on je golem proizvoditelj. Butari, ta njegova firma. On dojede da vidi kako se proizvodi. Na modern način. Ti vi samo što snimate vrati od Amerike, tako mi? Oni, da, ja to je se vrati od Amerike, tamo što 50 godini napred. 50 godini napred. Ne znam, po dugo vrijeme razgovarava, može bi, možete da napravim mala pauza sve jedna muzička numera. Što, što da, da im predložim na naši da slušate ili malko, da napravim pauza mala sve jedna muzička numera? Pa posle da dođemo na demonstraciju na tabla, da vidimo. Može. Da vidimo da ono što je porište. Može, jedna uva partija imam, 77. Ekipno prenesla na što mi ostana od je, na Jugoslavije u 10 dece igraš. Odlično. A imate li neka želba muzička, vi je da predložite? Pa neka je makedonska. Od, da rečemo, Nina Spirova, ili se neodavna ploči na Pupinovski mene mi je. Koji? Pupinovski mi je. Efto Pupinovski? Efto. Ajde, Efto Pupinovski. Efto Pupinovski, odlično. Odličan ispred. Ribari, ribari, ribari.
slaše po Hrilitskoto jezero. Tivko si pesna peše, подеднакво сум возбуден, почитувани слушатели, почитувани гледачи, затоа што оваа партија на господинот Благоја Сотировски Джагуре е прва партија негова во живот и јас што ќе ја видам, односно воопшто што ќе видам негова партија, ама ќе имам чест и јас да ја говорам, односно заедно ќе ја проанализираме, ама чисто технички причини и јас ќе ги движам фигурите. Значи, ова партија играна помеѓу вас и со кого? И Трајковиќ, мајстор српски. Српски мајстор Трајковиќ, играна која година? 77 година. 77 година, каде? Во Охрид, во Десарет, на екипно првенство на Југославија. Одлично. Значи, вие со бели фигури, се отворивте како, како почна партија, како оди? Значи, Конјев 3... Конјев 6, така започнува G3, оваа партија, G3, G6, почнува симетрично, со фијанкето на двете страни, мала рокада, мала рокада, и сега D4, D6, C4, B7, конј B7, конј C3, C6, E4, E5. Сето тоа се воведни потези во фијанкетната варијанта на кралско-индиска одбрана. Многу е играна во турниската пракса и тука се смета најдобар овој профилактичен потек кој што вие го играте H3. H3. Сега црниот има потези разни: A5, дама, A5, дама, B6, ED4, тоа се главните потези, но тој игра малку поскромен потек дама C7, но малку и чека, така. Целата позиција е еластична доволно, ама нема пространство. Белиот игра ловец E3 развојно, правилно. Затоа што чека црниот во некој момент ќе мора да попушти во центар, топ D8, уште еден полуполезен потек и сега дама E2. Топовите се поврзани, црниот има слаб пешак на D6 во перспектива, но белиот има и повеќе простор. Сега црниот попушта во центарот, затоа што нема многу полезни потези, Е зема на D4, конј зема на D4 и сега со конј B6 ќе се обиде да спроведе D5. Но вие се централизирате со потекот топот А на D1, дамата доаѓа на E7 и топ D2. Топ D2 има две функции. Прво, сме подготвени да удвоиме по делинија, нели? А второ, уште еднаш ја брани и дамата на E2. За некој варијант, ако се отвори E линијата. Добро. Ова партија, на кое време се играше, дали помните се, ова е 76-та година, тогаш се играше 2,5-40 ли? Ја знам дека е 75-та. 75-та година? Тошески вика 77. Добро. Па да ви кажам, толку време поминало. И, но добро, еве, иде 76-та да и 75-та да е. На, важно се играло на тоа време 2,5-40, предпоставам. Значи, да. Оно, можело да се размисли убаво се и како што треба. Добро, топ D2 и сега тој решава, се решава на потекот D5. Ама сите бели фигури се подобро мобилизирани и ќе видиме дека овој потек е со цел да ја ослободи својата игра, но сега ќе следи многу силен одговор, одличен одговор. Прво замена еднаш на D5, C зема на D5, C зема на D5, за по потекот, клучниот потек е ловец G5, би рекол. Тоа е потекот 16-ти потек. Многу логично. Значи целата напнатост во позицијата ако по линијата E4, D5 е оваа дијагонала тука, да? Еве се, топот ја брани дамата, сега во најмала рака, значи прво мора да спречи Е5, супер закана, мора да попушти практично со Д4
И тој тоа го прави. Д е 4, конј е 4, ама притисокот само растае. Сега имаме повторно закана конјев 6 и дама е 7. Од тука тоа покрива линијата, е линијата, за да не загуби фигура. Игра ловец е 6, сака ловец е 4, Б 3. Тоа е последен подготвителен потек пред настап. И сега конј Б Д 5. Да ја засели одбраната на критичното поле F 6, но сега играме топ од F на E 1. Ето. Кој што да, знае да игра шах, тоа е важен потек, последниот потек, затоа што ќе има расплет по Е-линија, нели? Партијата е веќе во својата кулминација, последната бела фигура влегува во игра. И сега повторно имаме закана најмалку конјев 6 и конјев 6, најмалку пешак да земеме, ама не може ни да се обрани згодно од тоа. Тој се обидува со H6, за да се изјасни белиот. Прво следи конје 6, правилно. Значи, одбранбената фигура е тргаме. Сега не може со дама згодно заради конјев 6. От тука F е 6. И сега... Дима со пиен. Сега, сега клучен потек топ D5. Одличен потек. Да, он зема F е 6 со пешек и сега белата позиција е созрејана за комбинационен удар. Кој што може да види, да? А вие сте виделе, се одлично, така е, затоа што е огромен притисок по диагоналата H4 D8, конјот на F6 се врзан и го уништуваме тој еден одбранбен, одбранбена фигура, која што, нели, бранеше на F6. И сега тој мора да го земе на D5 некако, или со пешак, или со топ. Во партијата е... Во со пешак го зема? Го зема со пешак и ќе видиме, само уште едно да одговориме на прашањето што ќе беше на топ D5, ако земеше со топ, тогаш прво ќе добие шах конјев F6 и на ловец F6, сега ловец ќе земе на D5. Ловецот на D5 не може да земе на ED5 заради дама E7 ќе биде фигура помалку, мора да земе на G5. Ловец G5 и сега одличен потек дама D3. Врзан е по E-линија, виси на E6, виси на G6. Значи ќе загуби пешак или 2 и ќе биде подматен напад, затоа што кога имаме тешки фигури и разнобојни ловци, онаа страна што напаѓа има фигура повеќе во нападот и тоа е практично лесно добиена партија. Затоа тој одиграл е зема на D5 и сега доаѓаме до распадот. Конј зема на F6, ловец зема на F6, дама E7, дама E7, ловец E7, се е форсирано и ловец E7. Да, сега имаме две фигури за топ, ама тоа не се две фигури, туку се два страшни ловци. Тоа е веќе готово, освен тоа топот е нападнат. Топот доаѓа на D7. Ловецот се враќа на B4. Сега топот е на ред да влезе на E5, на E6. И ова е техничка позиција, но сепак треба да се доигра како што треба. Топ C8. Топот сака да дојде на отворената линија, а топот доаѓа на D1 и напаѓа на D5. Единствен потек е D4, веднаш да не го загуби тој пешак, но ловецот доаѓа на E4. Едната функција му е што блокира на D3, а втората дека напаѓа на G6. Двата ловци се страшна сила. Ловец E4, крал G7 и сега ловец D3. Тој ловец гледа на двете страни, по потреба има упоришти на C4, ќе дојде. Ловце контролира. Контролира C, значи црниот е тотално парализиран. Сега тој игра A6, нешто мора да игра, A4, зафаќаме пространство, топ C6, и сега, по добрата стара традиција, A5, за да ги фиксираме на бело, имаме и бело полен ловец, уште се поограничена е црната позиција, крал F6, црниот може само да чека, крал F6, крал F1, белиот никаде не брза, тој го има целото време на овој свет, затоа што е под целосна контрола, белиот може да засилува на многу начини, а вие тоа го правите многу методично. Крал F1 и сега B5. Таков потек игра. Сега на АБ6, топ Б6, топот мацек има повеќе простор за игра, затоа нема потреба да се зема ампасан. Туку, на Б5 вие играте ловец на
E4, така да. Е, ловец на E4. Топот не може никаде да влезе. C4, C3, C2, C1, сите му се зафатени по линја, а нападнат е топот, тој мора да бега, бега на C8 и сега крал E2. Сите да учествуваат во забавата, сите да имаат работа, така кралот ќе си дојде на блокадно поле D3, по сите правила на шеховската наука, кралот треба да ги блокира противничките слободни пешаци, G5, крал D3, крал E5, топ Е1, мора да се заслони кралот да открие напад, нели така? Крал Е6 се враќа назад и сега ловецот доаѓа на Е3. Кралот сега го брани полето Це2 од инфилтрација евентуално на црниот топ, а ловецот доаѓа на, сака да дојде на полето Г4. Така ќе го добие полето Е6 топот и ќе се распадне црната позиција. После ловец Е3, тој мора да одигра некој потекст топот. Тој доаѓа на Е7. Нема веќе што да игра. А тој игра тука, пишува топ А7. Топ А7 игра. Или топ, топ А7. Нема што да игра, да. Топ А7, за да го брани од, од после тој пешек на А6. Ама тоа веќе не е ништо. Затоа што и на Х6 има слабост. И на Д4. Ловец Г4, го напаѓаме другиот топ. Тој доаѓа на C6 и сега крал D4. Сега кога топот нема ни едно поле, ни овој на D7, ни овој на D6, ловците се... Како ракети. Како ракети се, баш така. Сега крал D5, ќе го добиеме и шестиот ред, зашто ке топот нема да има место на шестиот ред. Тој игра топ А8, од нема и каде, и сега ловец F3. Ловец F3 мора да даде шах, двата топа му беа нападнати, топ D8 шах, но ловецот доаѓа на D5. Сега заканата е ловец E7 шах. И тука црниот негде и треба да придаде, постои да, ловец D5, затоа што заканата е ловец E7, а топот кај може да оди, може да оди евентуално на D7. Но тогаш белиот може да игра и G4, може да игра и топ E5, топ F5, може да игра и F4, да направи уште еден слободен пешек. Значи, тоа е сосема добиена партија и тука се предал вашиот противник, тоа е мајстор Трајковиќ. Да. Да, почеститаме на здрава партија. И мене ми е многу мило и чест ми е што можев да ја прокоментирам. Вие сами ќе се ја коментиравте, ама заради нели, проблеми со видео сега, со очите, јас имав чест да ја прокоментирам. Сега гледам дека игра класичен шах. Све што играте шах, одличен. Значи, нема збор тука. Прво и ова... Отворањето е се како што треба. А мене ме решило Кралско и Индијско одбрана се. Много криво, што ги неам партиите со Джурашевич, со Наделковиќ, со Пуц 2. А тоа се се интернационални мајстори, да? Ја, како што да, интернационални мајстори. И овни беа Джурашевич, беше репрезентативец на Југославија. О, сите се овие, да, и штета, да, што ги немате тие партии. Знам, со Джурашевич не можам да... Може би, да, во тие, во Шаховскиот сојуз на Југославија, некаде, некаде архива, ако имаат по-добро. И, инако ние, да речеме, Табаковски, Керчев, Качаковски, Димитар Качаковски, знам дека подготвува база на творештвото на македонските шахисти, и он како што е методичен, или... и она се, сигурно ќе го викнам и него да ми биде гостин, да каже што се сочувани од тие постарите партии, дали он има нешто, дали он има нешто најдено, затоа што он бараше од разни извори, ама не знам до каде стигне со тоа. Еве, за вашите партии, за, за повозрастните играчи, да останат партиите, да остане дел од творештвото, зашто ова е, и за мене прва ваша партија во животот. Ова е дена. Едно од последните мои партии. Па ова била полесна, ама се како што треба сте направили, значи CD5, CD5, ловец G5, клуб, важен потек и потоа топ D5, значи се супер шаховски, се е одлично. Ама затоа што може би немало толку борба, затоа што он не успеал во отворањето да направи повеќе, а каде што имало во понатаму тешка борба, тие партии, еве, за жал ги нема. А добра, тоа американските архиви таму нешто имали шанса да се... да се добија тие партии, или тоа останале таму кај што вие сте биле сместени, каде што сте живееле?
Кај останале тие партии? Кај во Америка, што во Америка, да. Во Америка. Ако останале во Шеговскиот клуб, да речеме во Капабланка или тоа, таму би ги нашле може. Таму може има, меѓутоа ја имав во Америка однесено и нотеси моја. Е, вашите нотеси со старите партии, тие, да, да. Тие. Е, тие може би неповратно останале некаде, каде што сте биле сместен, каде што сте живеели и така натаму, да. Дуди од Младинско првенство, ова, па да, и од Младинско првенство, тие партии со Софрески што сте ги играле со Панов, со сите, може да се сите некој пат. Што да кажам, многу ми е мило, многу се радувам и вистинско задоволство што еве имавме можност денеска и почитуваните слушатели и гледачи да видат како играл трикратниот шампион на Македонија од 50-тите години. Секој ќе помисла дека вие 51-ва година сте биле шампион на Македонија, а ние сме 2020 година, тоа е речи 70 години назад, не? Тоа е значи жив представник на времето кое што. Тоа било средина на минатиот век, а ние веќе поминавме две децени од ова столетие, да, на милиниум. Благодарам уште еднаш, почитувани. Мило ми беше ваш. И мене необично ми беше мило и задоволство и чест и така сум баш возбуден. Еве, но дојде време да се одјавам, да се одјавиме. Доколку има уште некоја друга партија, некој друг повод, повторно ќе се видиме, ќе се дружиме. Стигнавме до крајот на денешната емисија Шах со Љубиша Андоновски. Денес посебно задоволство ќе повторам имав да го имам за гостин господинот Благоја Сотировски Джагуре, трикратниот шампион на Македонија во годините 1951, 52 и 54 година, значи речи 70 години и наназад. Видовме на прекрасна негова партија. Разговаравме, имаме уште многу да разговараме, не ни стигнавме да го покриеме делот толку за господинот Сотировски како стручњак на хортикултурата, значи во светски рамки познат стручњак, значи човек со многу таленти, со многу способности, со прекрасна меморија, со жива јасна мисла. Сега наскоро ќе направи 88 години, јас му посакувам се најдобро, добро здравје, ведар дух како и досега. Почитувани гледачи, гледајте не и понатаму, сите љубители на шахот. Јас сум се уште возбуден и ми останува само да ве поздравам.